Изложба на писатели сликари за прв пат во Македонија се одржа денеска во Штип. Станува збор за шестмина писатели кои своето уметничко изразување наместо преку зборови го преточија преку слики. Идејата и писателите да сликаат, се разбира, и сликарите да пишуваат, бидејќи имам еден став дека во уметностите границите се многу тенки и дури невидливи. Што сакам со ова да кажам? Сакам да кажам дека сите уметности се надополнуваат, се проткајуваат, па дури и синтетизираат. За локалната самоуправа целта на ваквите настани е културолошка регионализација. Ќе му дадеме регионален карактер на културата во Штип и во источниот регион. Некој културен настан што се прави овде, за кој се потрошуваат многу пари, не смее да заврши само овде. Тој мора да отиде во Кочани, во Делчево, во Берово, во Виница и обратно. Културните случувања што таму ќе се случат и кои чинат пари, мора да се трансферираат низ сите општини. Инаку, на денешната изложба, шестмина писатели сликари претставија околу 30 уметнички дела, претежно цртежи и слики масло на платно.